Искра, мојата колешка е подготвена за таа тема со Бојка Динева Јовановска, но нашата нутриционистка. Добро ви утро и добре ни дојдовте. Ке зборуваме за детоксикација, една убава на организмот, на која што нас сите верувам дека ни е потребна, па затоа и ке си доделиме програма на некој наш гледач, Искра. Таму гледаш во, во тој екран, а не во мене. Да, не за... Се шегува. Од таа страна сум поубава. Затоа... Секако си убава. Сега кога спомена дека е понеделник, секогаш во понеделник започнуваме со некои промени, да. Така што мислам дека таман идеално Одлична може тема. Би темата. Јас ти кажав да. Во текот на вчерашниот ден дека имаш супер теми денес. Повели. Да, супер гости ми рече. Да, и супер гости. Имам, да. И на двете ке На сите гледачи. Да, благодарам што ме повикавте. Ми е малце наутро, така не расслабам. Особено понеделнички, да. Меѓутоа ми е мерак затоа што ќе кажеме убава тема, ќе кажеме убави совети и ќе наградиме некој слушател. Браво. Да. Бојка, да, освен добро утро, сакав да кажам и честито, од неодамна започна сама веќе да, да работиш свој да. Диет клуб и токму таму еден наш гледач ќе добие, рековме, бесплатна детокс програма. Така? Да, индивидуална детокс индивидуална. Програма. Одлично. Да. Но, предходно треба да се запознаеме, нели, што точно представува детоксикацијата, односно како функционира самиот тој процес? Да, значи, пред се, детоксикацијата е нешто кое што е процес кој што на сите нас не е потребен. Ние имаме пет фактори на детоксикација, кај жените главно преку циклусот. Покажувам прво затоа што многу девојчиња и многу жени имаат нерадовен циклус, а тоа е многу опасно секако по нашето здравје. Второ, самото дишење, ние се чистиме од отровите. Преку кожата, поготово летно време, се потиме. И главните фактори кои што са редовно мокриње и редовна столица. Кои што за жал сите ние ја немаме редовна столица и тука се случува застој на организмот, застој на варењето и за жал се случуваат многу болести, проблеми со цревата, со целиот систем за варење, надуеност на стомакот, болки, омалаксаност, главоболки. Сите тие се симптоми дека ние имаме загаден организам. Потешко дишеме, кога ќе каже некој јас не се потам, значи телото не се детоксицира и тука е многу опасно. Сите тие фактори секој од нас, секако ние треба редовно да се потиме, столицата 2 до 3 пати треба да е редовна, мокрењето треба да е редовно, секако има проблем луѓе кои што не мократ. Тука се станува збор за некакви инфекции. Има некои луѓе кои што премногу исто така мократ, и осеќаат пецкање, чешкање, исто така тоа е некоја инфекција заради нечист организам, заради загаден организам. Целото тело од мозокот надоле се поврзано едно со друго. Бо како велиме прочистување, односно како велиме загаден организам, загаден од што? Што пред се, морам да кажам за жал од загадениот воздух кој што, на кој што ние живееме. За жал, ние во Скопје не живееме на некои живеат на водно, меѓутоа сепак не е тоа тоа. Треба еднаш месечно или два пати во 2 месеци или во 3 месеци да одиме на чист воздух, некаде на планина. Еве го имаме убавото Берово. Морам да им направам бесплатна реклама затоа што сум дете пораснато во Берово, да идеме на чист воздух. Ете кога можеме на водно, кога можеме покрај вода, тие позитивни јони да ги примиме ние за да се прочистиме, затоа што од најзагадениот воздух највеќе телото страда. Потоа, нездравата исхрана, дефинитивно сите индустријски преработки кои што ние секојдневно ги внесуваме, потоа сувата храна, секакви разни напитоци, полни со многу шекери нездрави кои што штедат на нашето тело и едноставно тоа ни се прави застој и ние немаме редовна столица, ние не се чистиме. Тука останува збори за нарушен биоритам, младите што прават, цела ног шетаат, потоа доцни часови јадат и цел ден, кога е процесот на елиминација на чистење, на детокс на организмот од 4 наутро до 12 на пладне, они го преспиваат. И тука има застој, и тука нема детоксикација. Значи, нездравата храна, нарушениот биоритам, нечистиот воздух, не физичка активност, значи забораваме сите, секако и јас искрено да видам, немам редовна физичка активност, сите тие се процеси кои што нас не загадуваат, не го загадуваат телото. И, извини, ќе те прекинам, навечер легнувањето со телефон, кој што сите го правиме. Тоа толку штети на нашиот организам, на нашиот мозок. Ние не легнуваме смирени, ние легнуваме со премногу лоши информации и нашиот сон не може да биде добар, и тука немаме квалитетен сон. И тука ни се случува исто така загадување од страна на тоа зрачење, на тие негативни информации на нашето тело. И после стануваме маморни, нервозни, ненаспани.
Некако ми не треба вака свежи, нели? Наутро така. Па добро, не се пронеда во се ова што кажа. Да, добро. Но, еден момент што ме зачуди, што не ти беа на први на список, цигарите и алкохолот. Или тоа воопшто е бун категорија, не треба ни да се спомене, тоа се подразбира, предпоставувам. Ги заборавив, да, јас отидов на главните тие. Меѓутоа, за мене најопасна е нездравата исхрана. Да бидам исхрана, која што предизвикува нередовна столица и нередовно мокрење, едноставно нередовно празнање на цревата. Да, има пушачи кои што едноставно уживаат во тоа здоволство. Јас искрено некогаш сум запалила цигара, тоа не е тајна, со кафе и такаво друштво. Меѓутоа, тоа многу, многу ретко, не е тоа често. Не е страшна цигарата како уживање, некој се да не пушиме кутија две на ден. Меѓутоа, една, да речем, до 5 цигари во денот, со убава чашка вино или со убаво кафенце, какао кој како си милува, окей. Но да не се претерува. Алкохолот треба да биде уживање. Не треба да биде мачнино, сабалето мене да ми е лошо. Да уживаме пороци, да, порок е алкохолот и цигарата, меѓутоа за некој представува уживање. И јас како нутриционист не можам да кажам на силен пушач, нема ти да пушиш денеска, зашто нема да ме послуша. Или контраефект некој ќе предизвикаш. Да, задоволство му кратиш. И едноставно подобро викам, запали цигара, уживај во моментот кафето и цигарата, но претходно ќе изедеш тоа што треба, а се вика свежа овошје. Да, добро, Бојко, еве во однос на алкохолот и цигарите секој разумен човек знае дека тоа спаѓа во нездравата категорија. Да. Но кога велиш нездрава исхрана, тука не знаеме точно што тоа подразбира. Еве да речеме накусо, што е она што треба да се избегнува? Еве да речеме да не кажеме се забрани во нашата исхрана да се избегнува. Да кажеме да се редуцира, да се има работи што треба скоро да се избегнуваат. Значи храна која што нема живот, храна која што нема ензими. Ензими се оние кои што ние ги создаваме во текот на целиот живот. Значи ги создаваме и они не одржуваат во живот. И ние треба тие ензими, како што нели редовно внесуваме минерали, витамини, протеини, јаглехидрати, треба да знаеме дека во живата храна се ензимите. Ние треба што почесто да внесуваме свежа храна, за да имаме долг и здрав живот. Свежа и по можност не обработена. Да, така. Значи се што е термички обработено, се што е сува храна, се што е брза храна, што се по сите продавници, нели, низ Македонија, што се продава, сето тоа нас ни штети. Таа храна треба да се редуцира. И дека не може никогаш да се изеде некој сендвич со пласкавица, или некоја убава пица, или некој убав бурек, за кој што јас сум љубител, или месано нешто. Но меѓутоа да се знае кога, со што се јаде и во кој период се јаде. Секој кој што е љубител на месано, на брза храна, нека биде тоа во месецот два пати. Но да се јаде на време ручек со свежа салата, не да се јаде сабајле во 7 сат. И после ми е лошо, да ми паѓа кисело. И да не е редовно, со... така секојдневно. Да, не секојдневно. Да не си го кратиме тоа задоволство, јас како љубител на месано, си сакам два пати во месецот да се јада месано за време ручек со свежа салата, за да внесам ензими кои што ќе ми помогнат во варењето на храната, а воедно нема да ми предизвикаат нели паѓа притисок после кога ќе се наручаш одма сите спијат. Не јадам овошје после ручек за да не ми се качи шеќерот. Не пијам вода после ручек за да не си го стопирам варењето на храната, да не забранам на ензимите да ми ја свара таа храна и тука си имаме наред, а задоволството не сум го скратил. Исто како што кажувам за цигарата. Се ужива во цигарата со кафето, меѓутоа претходно внесувам ензими, што значи свежа храна, свежа овошје, смути направено наутро, дали со овошје, дали со зеленчук. Обавезно вода во секој седен сок или смути. Јас имам обезбедено здраво тело од наутро и сум го нахранила мозокот со тоа што е потребно. За после кога ќе дојде кафето и цигарата, секако со чаша вода обавезно, јас немам проблем на телото. И ја фактички телото си го детоксицирам наутро со овошјето и кафето заедно. И немам никаков проблем. Добро, се, ти како стручно лице, точно си знаеш што треба и кога да правиш. Ние, како лајци, како да препознаеме, односно кои се ние знаци кога знаеме дека треба да промениме нешто, односно да направиме детоксикација. Да, за жал сите луѓето чекаат во последен момент кога ќе дојде. За жал се почести диабет, високиот шеќер, високиот инсулин, проблеми со трактот за варење, тука е гастрит, тука е черна желудник, камења во жолчката, па потоа се иде се вади жолчка и најстрашниот проблем е преголемата гојазност, дебелина, да не се изразам или никако да се некој да се навреди, кој што е најголемиот проблем. Да не дојде до тоа ние да чекаме да сме болни, да чукне последниот саат
како кажуваме народски. И еве сега јас ќе почнам со диета и после толку. Значи, треба да си внимаваме пред себе. Некој пример кога има, знам дека имам генетски некој болен со рак, или имам генетски диабет, или луѓе со висок шекер. Да си знаеме дека, јас пак ќе кажам, се е господова работа, меѓутоа некој кажал, научници, не тврдам јас, или некој друг нутриционист, кога знам дека имам некој ген, со тек на време, за мен или моето дете, ќе гледам тој ген да го избегнам. Со што ќе внесувам свежа храна, храна која што дава живот, која што дал Господ. Тоа е овошје, зеленчук, вода извира, зеленчук расте, овошје расте. Самата природа ни кажува што е за нас. Ние не сме месождери. Како што ние сме сега, така сите, меѓутоа не сме ние створени за да јадеме месо. Ние ги немаме тие секачи за да можеме ние да јадеме месо. На времето во село нашите родители јаделе на нива кромит, лепче и некоја ракичка и толку и живееле по 100 и нешто години. А ние што правиме, се уништуваме самите себе си. Со сета таа стварно нездрава храна. Премногу нездрава храна и го одма осеќаме омалаксаност, болки во желудник, секакви болести, едноставно не само доверба, се крија девојчињата млади со многу блузи, се кријат, се срама, циклусот не е редовен, подувеност на стомак. Мислиш дека се трудни е уствари цревата ни испразни, хемороиди кои што се многу опасни. И се тоа кај повеќе млади. Покрај недвижењето, тоа е стварно, и седењето цел време, нездравата исхрана, нередовен биоритам, непочитување на процесите на кога е елиминација, кога е абсорбција, сето тоа. Значи, целокупно ние не внимаваме на самите себе. Сега летно време, сега све пуштано, не размислуваат, јадат све, опуштени се, еднаш се живее, еднаш се живеем, треба квалитетно да го живееме. Јас викам еднаш се живее, јадам бурек два пати у месеца, ама знам како да го јадам. Да. Треба да здрави и квалитетно да живееме. Како се живее, е важно, да. И за малите дечиња, се повеќе ми доаѓаат дебелки дечиња. На работа ми на толку ми е жал, ама не се криви децата, криви се родителите. Затоа што како на детето ќе му кажеш, јас на моите две деца од кога се родени, појадуваат овошје. Нема друго кај мене. Нека плаче, нема овошје и вода. И после некој 10-11 има нешто. Намачкано путер, хумус, некој здрав намаз со зеленчук и тоа е тоа даручек. Толку нема. Нема ништо други преработки да внесат напитоци освен вода. Претпоставувам дека голем дел од твојата работа, од консултациите со твоите клиенти се состои токму во овој психолошки момент да ни допре малку до умот за да промениме нешто или да сватиме како треба. Овие настоки што ни ги даде се општи, претпоставувам дека важат за секоја една поединка. Но кога ќе дојде кај вас клиент, вие изработувате индивидуални програми. Дали тоа значи дека има, да речеме, клиенти одредена категорија, да речеме, не знам, бремени жени со хронични болести, кои што не смеат да вршат детоксикација? Не, секој од нас, треба да врши и смее да врши детоксикација. Секако, например, кај тие кои што имаат диабет, сега најчесто е тоа. Прашање дали смеат да јадат овошје? Па секако, секој од нас смее да јаде овошје, меѓутоа, оние кои што со диабет се јадат во комбинација со јатки наутро и со чаша вода, затоа што самите јатки го држат шекерот на одредено ниво и не дозволуваат да се качи, зашто да има шекер, фруктозен шекер, здрав шекер, кој што заедно со водата, водата го преработува. На гладен желудник, ние ако изедеме овошје после ручек, тогаш шекерот се качува. Се меша со јагле хидрати, со протеини и тука имаме проблем. Или навечер зашто не се дозволува овошје? Затоа што се качува шекерот. Значи наутро на гладно овошје со јатки, семиња и вода, шекерот се држи во нормал. Имам ја членки кои што се со диабет и кои што одлични моди, слабеат, јадат премногу овошје, но ги тоа јадат и премногу јатки. И тука да не го забравиме и циметот, кој што си се става од озгора, кој што исто, како поросено така, исто си го држи шекерот во нормала и немаат проблем. И на 2 сати, кај тие луѓе со диабет, на 2 сати треба редовно да се внесува овошје, па потоа давам мужинка, па ручекот, значи 2 сати тие луѓе мора редовно да внесуваат храна за да шекерот си се држи во нормала. Не сме кај нив да има гладување. Или исто така и кај трудници. Јас лично помина две бременности, од двете бременности постев. Сега секој за себе со дозвола од отец го прашав, вика, не можеш ти, немаш потреба затоа што си трудница, ако ја сакам. И попот се чудеше и вика браво, албади. Значи, секој ако сака, може да се врши денови на овошје си имав јас, овошје и вода, салати, а
ако бев бремена. Што значи, ако секој од нас не само што може, туку и треба, како што велиш, мислам, мора да врши детоксикација. Поготово тие кои што имат редовна столица, два до три пати во денот треба столицата да е редовна, за да знаеме дека имаме здрав организам. Дали тоа значи дека детоксикацијата има само предности, а нема штетни последици? Нема, но меѓутоа треба да се внимава како се прави. Не може да јас да гладувам 6-7 сати и после да седнам да се најадам. Тоа се спојува со слабењето. Сите кои што сакаат да слабеат, да регулираат килограми, не јадат ништо и после јадат наеднаш. И тоа малку се подлажуваат ќе речат, ја само еднаш дневно јадам така, а токму тоа што еднаш дневно се јаде е причината. Точно, ева како муслиманите кога имаат пост, имаме и кај мајка ми во диет клуб, кај мене се уште немам дојдено луѓе кои што постат, кои што се муслимани, но кажуваме во тој период кога јадат, да се знае што се јаде, за да немаат проблем со столицата, да немаат проблем со здравето. И кај нив има луѓе кои што се жени кои што се со диабет, и интересна работа, се повеќе жените имаат диабет. Да, зашто? Затоа што мажите се повеќе подвижни, мажите повеќе трошат и мажите секогаш повеќе се потаат, повеќе, а не дека жените не работиме, меѓутоа се поподвижни, машкото тело многу побрзо слабее. Многу ретко да слушнам маж кој што има диабет. Ти ќе се сложиш со мене секако. Се повеќе жени има диабет, затоа што прво не се движиме, второ не внимаваме надворешно да сме убави, ама внатрешно ни една жена не внимава на тоа што внесува како јаде, и затоа се повеќе и диабет. И не внесуваме редовна храна, не си го чуваме здравјето. Бојка, имаме веќе гледач на линија, ветивме, нели? Ја многу зборам за... Ако па за тоа сме те викнале, за да зборуваш. Рековме дека ќе доделиме индивидуална детокс програма, само да видиме кому. Ајде, добро утро! А, нема, сум требала да кажам да се вклучи гледач, да. Еве, му кажувам на гледачот да се вклучи, за да можам да му посакам секако добро утро. Да, ова значи дека сме веќе неколку минутки пред крајот, сакав ова уште да прашам, додека се вклучува гледачот, по твоја препорака, колку често треба да се врши детоксикација? Најубаво два пати во неделата, се бидеме само на свежа храна. Што значи тоа? Еве сега, пример, имаме лубеници, имаме дин, имаме премногу сезонско овошје. Да бидеме до 12-1 часот од станување. Многу е битно 12 на вечер, пред 23 часот да легнеме. Со бајле стануваме рано, кога почнува процесот на детоксикација од 5 наутро, сега некој станува 5, 6, тука 7. До 12-13 часот да имаме, несуваме овошје редовно, да несуваме редовно вода, јатките обавезно, за секој од нас се добри, секој од нас да се го внимава шекарот. Накај 12-1 да си ставиме една мини ужинка, сендвичиња со некој здрав намаз. После, кој ќе дојде време ручек, салати, супи, може и сега таратор, со кисело млеко, со јогурт да се освежиме. Два пати во неделата ваков ден да има, ние имаме добар детокс. Но да внимаваме и во тие денови дали столицата е бар два пати во денот. Да се внимава и каква е столицата, бојата да се внимава секако тука се нутриционистите, за да советуваат мокрењето, дали има печење, дали нема, дали е бистра мокрачата. Сето тоа треба да внимаваме, а никој од нас тоа не го внимава. Тука се кријат инфекциите, тука се кријат проблемите. Тоа мора да се внима. А меѓутоа два пати неделно е сосема доволно. Бојко, да те запознам со твојот следен клиент, така му доаѓа. Да, добро утро, повелете во програма сте. Ало. Ало, добро утро. Добро утро, упатен. Се наибаво и на двете дами. Благодарам. А и третата исто да не биде. Да. Тука е третата, да. Благодарам. Сметам дека стварно ова ни треба на сите, нарочито на нас возрастните, каде што малку имаме стајно повеќе килажа и треба да редуцираме појадењето на некои продукти. Значи, договорот е вака, вие ќе ставите ваши податоци во режија, ќе ви сконтактира Бојка и ќе се договорите, ќе појдете кај неа на консултација, каде што ќе добиете оваа програма, зависно од вас. Да, зависно. Ќе се договориме се, ќе си извадите крвна слика, сите, еве, нека знаат, пред да дојдете кај мене, потребна е крвна слика да се извадите и после тоа се понатаму си разговараме, се договараме. Сепак тоа се индивидуални програми. Не смее секој една иста програма да ја држи, затоа што е за некоја добро, за некој може да биде опасно. Затоа е најубаво крвна слика и понатаму си правиме интервју, си разговараме
и почнуваме да се дружиме. Одлично, ви благодарам многу на јавувањето, ви посакувам успешна соработа. Кој се они претпоставувам дека времето е веќе при самиот крај, кога ќе дојде еве клиент во твојот диет клуб? Кои се тие конкретно за детоксикацијата, они основни параметри, причинители да речеме или прашања по кои што се раководиш поставувајќи ја оваа програма? Да, значи пред се прво прашувам дали има некој здравствен проблем клиентот кој што е дојден. Дали има некаква операција, здравствен проблем, дали чувствува главоболки, кај жени дали е редовен циклусот, дали е редовно столицата, дали редовно спијат, што е многу главно, како легнуваат, дали со телефон или со нека убава книга. Потоа си прашувам што јаде најчесто, што не јаде, ако пример некој не сака, најчесто не сакаат боранија, си како дека нема да ја дадам во почетокот. Да. После тоа ќе го научам да јаде боранија и мора да ме слушам, ама да замачкаме очи на почетокот. Може да ќе ја знаат финтата. Да. Меѓутоа со убаво приготвена храна, со убави рецепти кои што ги советувам ако има потреба некој да давам рецепти, мои лични рецепти, да не откриваме сега, нели? Има време. И со разговор и јас доаѓам и моментот дорека разговараме 20-25 минути или пола сат, јас веќе го запознавам полека, ја запознавам полека личноста и веќе знам, пипувам терен што, како, каде, дали може некој ќе му е потешко, тука и со психата малце, како психолог, да не ми се најдете да. Психолозите, но меѓутоа, сепак секој... Составен дел од твојата работа. Да. Бојка, многу ти благодарам на ова твое гостување. Секако повторно ќе ни дојдеш со друга тема, а само да кажам на Слободанка дека се подготвува книга на Бојка на есен. Ама да не кажуваме уште од сега. Да, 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 да не кажеме. Ке имаме таа можност, сигурно да ја промовираме прво. И чести привилегија. Да. Одличен разговор, потребно ни е на сите ова да го слушнеме понеделнички поготово, вака да се расониме за да и како да направиме една убава детоксикација на нашиот организам.